Добро вечер, драги мои. Добро дојдовте во уште една епизода на Мотокаст. Ова ќе биде возбудлива епизода, бидејќи со нас вечерва имаме двајца исклучителни момци, професионалци, многу успешни во она што го работат, многу луѓе ги следат, ги обожаваат, бидејќи постигнуваат успеси на национално, но на европско и на светско ниво. Со мене ќе разговараат вечерва како е да се биде на мотор, на трки, што тоа значи, што значи брзината, што значи адреналинот. Се надевам ќе откриеме и некој нешто што не се во јавноста до сега кажани, нели за животот нивни зад сцената. Со мене вечерва е Христијан Бузалковски. Добро вечер, Христијан. Добро вечер. И са нама е вечерас Лорис Мајцан из Хрватске. Добро вечер, Лорис. Добро вечер, хвала што сте ме позвали. Еве, како што ве представив, кој сте? Ја би сакал, Христијан, ти да ни кажеш кој е Христијан? Така, добро вечер, пред се поздрав до вас, благодарам за поканата и поздрав до вашите гледачи. Христијан е професионален моторциклист, кој што веќе 10 години се надпреварува во брзинскиот моторциклизам, има освоено повеќе титули како на домашна сцена, така и на интернационална сцена и на европска сцена. А те замолив да ги набориш ти, бидејќи да не сгрешам некаде, многу се. Хајде полека. Да почнем од почеток. Значи, петкратен шампион на Македонија, односно петкратен национален шампион во брзински И моторциклизам. тоа поред како што знам. Да, Пет години поред. 5 титули во серија. Браво. Од кој што едната ми беше back to back, значи бев шампион во 600, потоа се префрливме следната година во класата од 1000 кубни сантиметри и веднаш во првата сезона успеавме, иако конкуренцијата во по-големата категорија беше по-сериозна, успеав да осварам титулата уште во првата сезона. Потоа можам да кажем дека сум трикратен БМУ европски шампион во класата SP125 и во класата F600 2 години. И мојот најголем успех до сега е бронзиниот медал од ФИМ европскиот шампионат во 2023 година во категоријата Суперсток 1000. И тоа е најголемиот успех во мојата кариера до сега. И за сега. Честитки и препоставувам до сега во Македонија немало ваков успех во овој спорт. До сега не. Така, значи прв си во тој дел. Да. Браво. Лорисе, да те замолам да се представиш укратко. Кој е Лорис Мајцан? Па ево, Лорис Мајцан, дечко из Загребачке Дубраве, имам 28 годina и ето вeć evo 10 godina se bavim profesionalno moto utrkama. Trostruki prvak Hrvatske u klasi 600 kubika 2021, 22 i 23. Nakon čega sam sad za 2024, zapravo za kraj 2024. prešao u klasu 1000 i sticamo moj najveći uspjeh u karijeri do sada, nastup na najopasnije utrci na svijetu na Isle of Man TT 2024. u klasi Super Sport. To je bilo sada evo u 6. mjesecu ove godine. Tako da eto, profesionalni sportaš, živim motore, živim na dva kotača, te mi se vrti oko toga, kao i kod Kristijana, eto, moj dobar kolega, inače sad se natječemo u istoj klasi, tako da, eto, pozdrav još jednom vama i vašim gledateljima. Hvala sam, ti lepo si se predstavio i sad da produžim sa tobom u tom pravcu, što ti je inspiriralo da se baviš mototrkama? Otkud mototrke? Pa eto, sve je krenulo od mog oca, naravno, on je vozio 12 godina se natjecao u brzinskom motociklizmu još u bivšoj Jugoslaviji i u Hrvatskoj, tako da sam ja zapravo odrastao uz motocikle, uz motore. Moj stric je njemu tada bio mehaničar, on danas meni pomaže, tako da sam cijeli život, kad sam još nisam ni rodio, zapravo prvi put sam se mami u trbuhu uripnuo upravo na automotodromu Grobnik, tako da sve je krenulo od tada. I eto do danas, tako da cijela zapravo familija je u motociklima i zapravo cijelo vrijeme smo u nekom ulju, u šarapima, u mehanici i natjecanjem, tako da eto, od tuda ta ljubav i zapravo je genetski, nasljedno. Znači kad pitam bajkere, neke bajkere, od kada i zašto, kažu od rođenja, puno njih. Znači ti pre rođenja si počeo. Ja sam još prije rođenja ušao u taj svijet, evo to mi je mama rekla. Zapravo prije par godina nisam ni znao. Rekla je da prvi put si se u trbuhu sam te prvi put osjetila na Grobniku dok je tata vozio, tako da, eto. Odlična priča. Hristijan, ako te prašam tebe, isto така od
Каде е инспирацијата? Мототрки. Па во принцип 70% од сите натпреварувачи кога ги прашаат од каде желбата за моторите, многу голем процент ќе каже дека тоа потекнува од дома. Така да како и Лорис, така и јас татко ми се занимавал со мотори цел живот, се натпреварувал во мотокрос кога бил нели помлад и цело моје обкружување што од најрана возраст е со мотори. Јас сум се симнуваш во гаража мотори, дома во недела се гледа MotoGP мотори, играчки мотори, немало кај нас играчки, пушки, топки и такви работи, дома наредена е полица 20 моторчињи, коли, цело време тоа, така да цело време моторите беа околу нас и нормално беше да и покрај татко ми, нели, брат ми си има натпреварувано во ендуро, така да нормално беше да почнам и јас, само не се знаеше кога точно, бидејќи ние со брат ми цело време напнувавме да одиме на стаза и родител како родител, чекај, опасно е, вака е, така ама на кај више како поминуваа годините не можеше да веќе да не сопрати, започнаме со трките. Инаку првиот мотор го добивам на 6 години. На 6? Да, и од тогаш сум во константна дружба со моторите и после 7-8 години од првиот мотор твој дете да бе знаеш опасно е за мотор, да возиш мотор на трки, вака, така е, зашо ми губивте мотор ако е опасно? Добро. И сега мотори. Има ли за нешто друго простор во твојот живот освен мотори? Па, има. Колку стигаш? Пробувам, се трудам, ама голем процент е исполнет со мототрките, бидејќи тоа е мојот живот, тоа е мојата работа и без тоа јас не сум јас. Многу често разговараме кога ќе помине сезоната, бидејќи секој тркач во текот на сезоната пробува да најде повеќе финанси, да издействува за повеќе гуми, за резервни делови, за не да боже кога оштети моторот, да има све повеќе и повеќе. И на крај кога ќе заврши сезоната, веќе нели овие неколку месеци кога не се трошат пари, не се оди по трки, не се оди по тренинзи, бидејќи е многу сега времето е ладно и не дозволува. И често го правам овото со брат ми, викам, добро, сега не трошиме пари по трки. Што ќе бидеме ние ако имаме само пари? Значи јас ако имам само пари, а не го правам тоа што сакам, јас сум неисполнен човек, ја ќе бидам празен. Так. Животот ќе ми нема смисла, затоа што голем дел од мојот живот се моторите и трките. Не викам дека јас покрај тоа немам живот, дека не излегувам, дека немам друштво, дека немам девојка, дека не одам на кафе, да се дружам со пријатели, со сите тие работи, меѓутоа мототрките се поголемиот процентот во мојот живот. Лорице, исто питање за тебе. Поред мотора, оно што си рекao и у представљању, има ли времена за друго нешто ван тога? Па ево, баш сам слушao sad Крistijana šta govori i prepoznao sam se u mnogo toga što je rekao. Tako da eto, i ja sam od malena uvijek imao pune police malih igračaka motora. I naravno ima mjesta uvijek za sve, za obitelj, za prijatelje, a uvijek nađemo mjesta za ono što volimo i uvijek je bitno da radimo to što volimo. Ja eto imam sreću da radim to što volim i ne bi si menjao za ništa drugo na svijetu, čak ni za milione. Tako da ima mjesta za sve, ali naravno sve se uvijek vrti oko motora i sve uvijek vezano za neki benzin, neki miris benzina, guma i svega tako. Како кажу, ако волиш оно што радиш, онда уствари не радиш, уживаш. Tako, ako voliš ono što radiš, onda ne radiš nijedan dan u životu. Eto, ja smatram da je to tako kod mene, pa vjerujem i kod Kristijana. Така е. Супер. А реци ми, јес живи од вожње мотора, од овога што радиш? Pa evo ovako, u Hrvatskoj situacija da zapravo vrlo rijetko ko može živjeti od toga. Ja sam imao dovoljno sreće da sam svojim radom, trudom i uspjesima uspio sebi osigurati da recimo mogu živjeti od toga uz neke ostale aktivnosti kojima se bavim, ali zapravo te tvrtke sve financiraju sponzori, tako da se mogu baviti bezbrižno onime što volim, zahvaljujući toj predanošću, profesionalnom pristupu i naravno uspjesima, da nije bilo uspjeha, ne bi se vjerojatno ovim bavio na način na koji se bavim. Tako je. Христијан, си размислувал некојаш, ти си многу млад, нормално, ама дали си размислувал некојаш, пошто се е околу моториве, сега што после тоа? Ете, еден ден ќе наполниш години, станно нема да можеш веќе да се тркаш. Ја во главно што ги гледам тркачи со мотори се во главно млади луѓе. Така. Што после тоа?
Па мене ми е Ти текнало некој што после тоа? па секогаш нели ние сме луѓе кои што секогаш размислуваме и за еднината, што потоа, што ако, зашто ако се случи ова, ако се случи тоа. Меѓутоа моментот кој што го живееме сега, треба да го искористиме максимално. Ако се фокусираме на да ние нормално дека гледаме да направиме нешто и плюс за воиднина, да не биде само 500% фокусирани на овој живот, мораш да имаш и нели живот надвор од трките. Меѓутоа јас викам кога Господ од 2 милиони жители во оваа држава ме избрал мене за да го правам ова што го правам и сум моментално можеби најдобар во ова што го правам, мислам дека сега е моментот и шансата да го искористам и годините кои што ги имам и можностите и луѓето кои што се околу мене, кои што ме поддржуваат, кои што ми помагаат и ме буткаат да идам напред, така да се надевам и желбам е да можам да се тркам и до 40 и до 50 години, така да после до 90 ќе гледаме, после ќе преживуваме некако, више кој ќе е крајот. Ќе се снаоѓаме. Ќе се снаоѓа секако. Ја викам човек да работи од 9 до 5 може секогаш. Ќе најде работа, чим ти си здрав, прав, тоа е најбитно. Најбитно е да сме живи и здрави. Ти имаш рац, имаш ноз, имаш мозок да размислуваш, можеш да најдеш начин да заработиш пари. Но меѓутоа ти не можеш кога ќе наполниш 40-50 години да го вратиш времето и да почнеш да се тркаш и да се занимаваш со ова што го правиш моментално во оваа младост. Ти моментално го правиш тоа што сакаш да го правиш, така? Да, тоа што сум сонувал цел живот да го правам, моментално го правам и фала му на Господ сега се е окей, се е по планот. Одлично. Лорисе, можеш да се сетиш неких, да речемо, највеќи изазов или највеќи изазови кои си имао у кариери? И како си се справио со тим? Pa evo, definitivno daleko najveći izazov koji sam se morao susresti u svojoj karijeri je bio ove godine, krajem 5. početkom 6. mjeseca kada sam nastupio na utrci Ironman TT. Sve je zapravo počelo vrlo slučajno, ja sam se prijavio vrlo slučajno, poslao sam prijavu, rekao ajde možda prođe, to mi je uvijek bio san da nastupim na toj utrci, odnosno da bar odem pogledati, ako ništa, to sam gledao sa ocem kad sam bio mali, te snimke i to mi je uvijek bilo fascinantno. I ja sam tako poslao prijavu i prihvatili su, morao sam doći na taj sastanak, ja sam se pripremao jako dobro za to, odradio sam to vrhunski, dobio sam taj race entry i zapravo cijela procedura priprema je bila svakodnevno gledanje, analiziranje staze, 8 mjeseci ili 7-8 mjeseci svaki dan, tako da to mi je do sada bio najveći izazov u karijeri i eto, mislim da sam ga dobro odradio. I zapravo sam ponosan na sebe, na tu svoju pripremljenost, na toj utrci. Odlično. Jesi imao nekog mentora koji ti pomaže u ovome? Evo i sada, ovo izazov koji si pomenuo, jesi imao nekog mentora, nekog ko te uči, ko ti pomaže? Pa u principu ne, uvijek sam bio zapravo samouk, tata je tu bio da me usmjerava od malih nogu i pomaže, naravno i financijski sve kada nisam bio u situaciji da mogu sam sebe uzdržavati i financirati taj sport koji je, svi znamo, vrlo skup. Ali u principu cijela moja obitelj je velika podrška, ali na kraju krajeva ja sam tu taj koji sam sebe gura i sam sebi postavlja te najveće izazove. Tako da nemam nekog posebnog mentora, ali ima puno ljudi koji su mi pomogli u svim mojim uspjesima, naravno koji su u isto vrijeme i njihovi uspjesi jer su sudjelovali u tome. Ovo sam te pitao jer ono što je pomenuo na trku sada u 5-6 mjesecu kada je bilo, to je ozbiljna stvar. Može da nam opišeš kako izgleda to? Pa to je najveći svjetski nivo utrkivanja u road racing disciplini, to je nešto poput MotoGP-a, ali na cesti. Tako da najveće svjetske face su tamo, Michael Dunlop, Peter Hickman, svi smo čuli za njih, svi smo gledali na YouTube-u barem jedan video o Ironman TT-u. Tako da zapravo stvarno svjetska organizacija, jako je teško uopće doći do tamo i dobiti taj race entry. Ja sam to uspio zahvaljujući svojim rezultatima iz nacionalnog hrvatskog prvenstva i nastupima na Alpe Adria. Čak su mi uračunali te road racing evente koje imamo u Hrvatskoj kao uspješne i za tu licencu koju sam dobio da bi uopće mogao nastupiti tamo i eto, zahvaljujući toj velikoj pripremi i tom sastanku kojeg sam dobro odradio, gdje sam morao znati svih 247 zavoja na pamet. Zahvaljujući svemu tome sam uspio dobiti to zeleno svjetlo i
I naravno mentor taj, evo kad smo već spomenuli mentor na toj utrci mi je bio legendarni Richard Milky Quayle, koji je zadužen za te newcomer, odnosno ruke, ljude koji dolaze prvi put na tu utrku. Tako da on mi je jako puno pomogao, zapravo što je njegov posao na toj utrci, da se ja spremim i da sam siguran i što bolji način odradim sve to. Одлично. Христијан, како, сега ќе те прашам исто за ментор, но зошто го поставувам тоа прашање? Знам дека овој спорт е многу напорен, многу стресови, многу предизвици има. Како ги балансираш тие потреби за тренинзи, како тренираш, колку тренираш, доаѓаат надпревари, па после нели повеќе трке се во текот на една година. Како го балансираш за тоа и личниот живот покрај тоа? Па, во принцип ќе го искоординираш личниот живот со професионалниот живот да ти бидат поврзани. И кога ги поврзеш тие две работи во... Ево, пример, ќе го беше мојот ден кога се спремаме на кога сме кога мора да бидеме спремни во оној топ левел, да бидеме во физички, во психичка кондиција како што треба, така да станувам од сабајле, ладен туш, го шетам куќето, одам на тренинг, правам еден тренинг со мојот кондиционен тренер во теретана, завршувам со тренингот, одам дома, нели јадам протеини, сите тие работи кои што треба, одмарам пола саат 40 минути, ги завршувам дневните обврски кои што ги задава нели денот. Вечерта повторно правам уште еден тренинг, ако наутро сум направил тренинг функционален или тегови, теретана, тежински такви работи, вечерта правам кардио, трчам или обратно. Повторно туш, и така секој ден кафе и 10:30, 11:30 максимум спијам. И така секој ден. Во мојот живот нема дискотеки, излегување до касно, ништо. Се оваа година 2 пати излегов и тоа брат ми правеше свадба. Едниот ден беше свадбата и едниот ден беше кога правевме момачко, тоа беше неколку дена пред свадбата, затоа што сакавме да правиме една недела пред свадбата, меѓутоа бевме на трка. А така. И ради трката не направивме момачко како што треба да се направи, нели? Така да оставивме неколку дена пред свадбата да го направиме, да излеземе неколку од тие што сме поблиски луѓе кои што се дружиме во текот на низ годините. И тие беа така неколку ивенти, ки ги наречам, кога јас излегов, а да не биде тоа да си легнам дома во 11 по 12, него да биде до 3-4. И повторно утреден станувам во 8, максимум 9, за да продолжам со дневните. Значи, за оние што не гледаат сега, еве јас многу сме слични на почетокот. Станувам, се туширам, го шетам куќето. И вечерта кога си легнам. Вечерта па не сум толку дисциплиниран. Значи, секој ден тренинзи, секој ден одржавање и така. Кога почнува сезоната, сега пиме можеби ќе намалиме, затоа што сега доаѓа на зимата, каде што повторно треба да се прават тие буџет планови, презентации кои што ќе се одвиваат во текот на наредната сезона, така да тука може да направиме само по еден тренинг. Но не викам дека ќе се исклучи опцијата да си продолжи истото темпо. Дури и појачано. Лориса, си разумува и кod тебе исто овако сваки дан то по реду. Je, vrlo slična zapravo procedura, nema tu puno filozofije, moraš trenirati, moraš se zdravo hraniti i puno spavati. I onaj slobodno vrijeme koje imaš iskoristiš najbolje što možeš. Isto, ujutro se probudim, tuš, šećem psa, tako da nakon toga ili trening ili neke obaveze kod strica, stric mi vodi radionu, tu mehaničarsku, pa nekad njemu pomažem, nekad oko tog motora nešto slažem, uvijek neke obaveze. I onda na večer ili trening ili neko odmaranje, ali većinom je to svakodnevni trening. Sad sam imao doduše par ozljeda ove godine, pa nisam toliko nisam na toj zavidnoj razini što se tiče forme, ali eto sad preko zime ćemo se oporaviti i pripremiti za 2025. najbolje što se može. Tako da, eto da, zapravo slična situacija kao kod Kristijana. Jel možeš da nam opišeš ili da nam ispričaš kratko, recimo, trka koja te najviše, takmičenje koje te najviše ostavilo utisak? Pa definitivno, evo, Isle of Man TT, ništa nije ni blizu tome bilo. Do sad probao sam to Alpe Adria prvenstvo, svidjelo mi se, jako velika konkurencija i puno treba raditi, puno ulagati, ali recimo taj Isle of Man TT, to je neki svjetski nivo, ja sam mislio da to nedostižno ljudima
iz ovih krajeva da odu tamo, ali ja sam to uspio nekako, ne znam ni sam kako, ali to me jednostavno očaralo i stvarno je nešto najzahtjevnije, najuzbudljivije i najbolje što sam iskusio u životu do sada. A zašto je to? Jer brzina, jer teren, jer organizacija sama, što je ono što ti toliko ostavilo utisak? Pa sama ta staza koja je dugačka 60,7 km, jedan krug, vozi se po zatvorenoj cesti zapravo gdje ljudi putuju s autima, imaš rinzole, temafore, najnormalnija cesta. I ti po njoj juriš brzinom koja je u prosjeku oko 200 km na sat, tako da to se sve događa iznimno brzo i jednostavno svi mi koji volimo brzinu, san nam je da idemo što brže, a to je zapravo najbolje mjesto na svijetu za tako nešto. Tako da, eto, plus sama organizacija, ljudi koji su tamo, sponzori, to je to stvarno svjetska manifestacija i čast mi što sam bio dio toga. Recimo kad ne mogu biti na MotoGP-u jer ne znam, nemam desetke milijuna eura na računu, onda eto, uspio sam na Isle of Man TT. Tako. Hristijan, tvoja nezaboravna trka, najmnogo ti ostavila vpečatok. Ne mora da si pobedil, može bi li тоа нека е, но тебе ти оставило впечаток. Во принцип, сите трки оставаат некаков впечаток, затоа што, барем јас ќе кажам лично за мене, јас доаѓам од земја каде што мотоспортот е навистина сега полека со текот на годините како влегуваме во овие интернационални европски шампионати, се дига левелот и во нашата држава, луѓето повеќе слушаат, знаат, се интересираат, сакаат и да поддржат. Но јас доаѓам од земја каде што ние немаме патека, немаме каде да тренираме. Така е, во принцип кај мајцан е многу полесно тоа затоа што они имаат пример нивниот шампионат се дели на уличен и на кружна патека, така да они имаат во текот на сезоната може ќе погрешам, меѓутоа имаат сигурно 5 до 6 трки кои што се сигурни во нивната држава, значи они не мора да патуваат, немаат граници, не треба да се спакуваат, да идат на граница да чекаат по 3 по 4 часа за да направат еден тренинг и да се вратат. Пример, јас за да отидам во Риека да тренирам, јас треба да поинам 1000 километри и да поинам српска граница, хрватска граница, да истренирам, па да се вратам по истиот начин. Кај нив е многу полесно, бидејќи на нив тие неколку стази им се на 300, 400, максимум 500 километри, има многу полесен начинот на тоа како они ќе стигнат до таа патека. Тоа е првиот момент. Вториот момент е што ние во нашава држава немаме супорт. Значи ние да сакаме да купиме тркачки дел, некоја спецификација за моторот, ние мора да отидеме во некоја друга држава или да ги нарачаме онлайн па да стигнат. Наједноставен деловите се кажа. Да, наједноставен пример, ако сакаме тркачки рачки или тркачки ногарки подесиви за моторот или тркачки пластики, ние мора да ги нарачуваме од друга држава, па да стигнат, па царина, па плати, па најде некој човек да ти ги донесе ти делови, ке нив е многу полесно од таа гледна точка. Така да јас секоја трка за мене е посебна затоа што јас знам од каде доаѓам, знам ни што сум поминал, низ која да кажам, не можам да кажам дека е жртва, ќе кажам дека е борба, тоа што сум го направил јас со мојот тим за да успееме да оствариме вакви резултати. Така да ќе го издвојам првиот подиум на FIM Europe, затоа што тој има најголема тежина кога ги споредиш овие шампионати кои што ги имам јас возено, така тоа е овде што од оваа година. Зборувам за лани кога првиот пат го освоив подиум и бев, ми се чини, трето пласиран. Ја толку викав у кацига, таква емоција имаше тоа што ќе полуде, значи да може вака да извадам кацигата и да рипнам, да скокнам 10 метри, ке скокнав, ама тоа се тие емоции кои што ги крие кацигата и не може секој, дур не ги почувствуваш на своја кожа, не можеш да ги доловиш. Не можам се јас колку и да ви кажувам тука дека јас тоа се силни емоции, дека јас многу бев радосен, дека многу бев среќен. Да, ќе пробате да се соживеете со овие моменти, да сватите, меѓутоа тој што го освоил тоа, пример, мајцан се може да ми кажува мене како он возел на Isle of Man, како поминувал со 200, со 250, јас све тоа ќе пробам да го разберам затоа што јас сум дел од тоа. Меѓутоа он најубаво знае која е емоцијата што он тргнал од Хрватска, што го склопиле тој буџет со помош на пријатели, со спонзори и отишле од Хрватска да се натпреваруваат на Isle of Man, каде што доаѓаат сериозни тимови со сериозни машини, со сериозни телеметристи, инженери, до моментот да имаат секој тим да има свој кувар.
Ние кај нас е стрикно во нашиот тим сме 4 до 5 души кои што правиме се. Правиме сервис на моторот, правиме дата анализа, правиме суспензија, правиме јадење, правиме хоспиталити у боксот, собираме, чистиме, правиме све, правиме ние. А за разлика кога отидеш кога доаѓаат тие европските тимови, тој не прави ништо, се качува на моторот и вози, не де боже паѓа, се дешава моторот да се оштети, оди во бокс, моторот му го средуваат, он се фокусира како да искочи на следниот тренинг, се облака од делото и слегува и вози. Кај нас на овие тимови од Балканот не е малце потешко, но тоа е Ама тоа. повеќе уживате. Па треба да седнеме со луѓе Веројатно. кои што е од тие европски тимови да има кој ужива повеќе. Но меѓутоа не се жалиме, и нас овој начин на живот ни е преубав. Сигурно. Гледајќи те со која страст боруваш, да те прашам, која ти е целта? Кое првенство ли? Што ти е целта? Кај се гледаш до крај? Па со Господ напред да настапиме на светскиот ендуранс шампионат. Ама пак ќе кажам, го имам тоа кажано неколку пати, ние луѓето понекогаш сме лакоми. Јас кога почнам да се надпреварувам, викам да склопиме какво такво моторче да искочиме 125. Склопивме 125-ка, освоивме ај сега брзинска 125-ка. Склопивме ај сега 600-ка. Каква било најискршена само да се вози. Ни се нареди работите, Господ ги нареди работите, ни дадоа нова 600-ка. Освоивме со 600, сега викаме, ајде илјадарка, 10 години стара, само да е илјадарка. Најновата илјадарка 2020-2021 ја добивме. Најдобрата електроника. Сега да отидеме на европски шампионат. Отидовме на европски шампионат, стававме трети. Сега први да бидеме. Сега на светско да отидеме. Сега дај може да отидеме на светско, не знам што ќе побараме. Ќе сакаме да отидеме на уште, пошто бидејќи светските шампионати се поделени во неколку рангови. Endurance, World Superbike, MotoGP, така да кога ќе настапиме еднаш на светско, после ќе побараме уште нешто поеко. А на MotoGP? Па MotoGP може само вака да кажеме по телевизија дека сакаме да отидеме на MotoGP, меѓутоа реалноста да настапиме на MotoGP е никакво. Многу тешко. Може би настапиле на World Superbike, може би од сега за 5 до 10 години, меѓутоа тоа ќе биде некој собран буџет во некој слаб тим, каде што ако завршиш последен ќе треба да бидеш најсреќен на свет. Затоа што Добро, може ќе завршиш и прв, не знаеме. Па, реално гледано е многу тешко, затоа што не можеш ти со приватен тим да се надпреваруваш против BMW, против Yamaha, против Honda, против сите тие, против Ducati. Нема теорија, како со пиштолче да отидеш во војна. Добро, ама ти Ти кажеш, утепаш двајца, ама ќе утепаат. да ти кажеш некој пред 5 години кај ќе бидеш сега или порано, може да ќе речеш ти си луд. Така да не би верувал. Лорисе, ако те питам кој е твој cilj, ултимативно, где би хотел да будеш на крају? На врху кариере? Pa eto, ja sam imao svoj veliki cilj zadnjih 10-15 godina da nastupim bilo gdje na nekoj svjetskoj razini, bio to Superbike, MotoGP, Isle of Man TT, ni bilo šta zapravo. I eto, uspio sam sad nastupiti na tom Isle of Man TT-u i kao što su mi rekli tamo i najavili, rekli su da čim probaš ovu stazu, ti ćeš se zaraditi, ti si gotov, ti ćeš doći svake godine. Tako da eto, to je istina, ja idem opet sljedeće godine na Isle of Man TT i ultimativni cilj, recimo, ne znam, doći u top 5, top 10 na toj utrci. Da li će to biti u mom privatnom angažmanu, ja mislim da ne, možda u nekom timu u budućnosti, ali za sad je to neki ultimativni cilj. A naravno, volio bi se oprobati u kružnim utrkama na nekoj svjetskoj razini, sad vidjet ćemo, ovisi o publicitetu, o sponzorima. Nama iz ovog dijela Europe, Balkan, Hrvatska, Makedonija, Srbija, svejedno, je jako zapravo teško doći do neke svjetske razine jer smo mala tržišta za te motocikle, nismo interesantni stranim sponzorima. I to je zapravo jednaki problem za sve nas vozače, kako za Kristijana, tako i za mene, ili za bilo koga iz ovih krajeva, da je teško se zapravo probiti, jednostavno nema dovoljno novaca za tako skupi sport da bi napravili neki brzi iskorak na svjetski nivo, tako da se moramo uvijek trnovitim putem boriti za ono što želimo i nikada ne znaš što ti budućnost nosi, možda ćemo sresti negdje u World Superbike-u, možda će Kristijan doći u Isle of Man TT, možda ću ja doći u Makedoniju voziti, nikad ne znaš. Ali ono što je pričao za Isle of Man ne bi vozio nikogaš. Ono što je pričao za infrastrukturu i to da mora putovati puno na bilo kakvu stazu, evo tu ja moram priznati da je meni puno lakše, jer evo meni je staza Novi Marof 55 km na kojoj mogu trenirati gotovo svaki dan.
a grobnik mi je na 180, tako da nemam nikakvih carina, granica, ništa, samo odem i vozim. Tako da s te strane, evo, ipak sam u nekom povlaštenom položaju, ali eto, kad bi gledali generalno neku europsku svjetsku scenu, jednostavno smo premala tržišta da bi bili interesantni velikim timovima, velikim sponzorima i onda ostaje taj puno teži put da dođemo do onoga što želimo. Naravno, nije nemoguće, ništa nije nemoguće u životu ako to dovoljno želiš, samo treba puno raditi, vjerovati u sebe i konstantno napredovati i nikada ne znaš, možda uspijemo. A reci mi, može li da podeli sa nama neku anegdotu ili priču koja je dogodila? Sigurno je bilo puno toga u toku treninga, u toku utrka, koja je utjecala na tebe, da promijenila ti život ili način na koji gledaš motosvet. Možda neka šala što se desila, možda pao ti motor tamo gdje ne treba, ne znam. Pa evo, sad kad bi morao izdvojiti jednu, morao bi dobro razmisliti, ali ne znam, najviše su mi ostale zapamćene te, zapravo moj cijeli tim, koliko god da ja sam profesionalac i sve, meni se tim većinom sastoji od meni bliskih ljudi, članova familije i mehaničara koji su mi jako bliski ovako u osobnom životu, tako da eto, svaka zapravo utrka je jedno novo iskustvo i zezancija i naravno na kraju krajeva i posao, ali evo, kad bi morao birati baš sad jedan trenutak, mi morao bi dugo razmišljati, ali bilo je tu zapravo puno takvih momenata u cijeloj mojoj karijeri, a možda bi najviše izdvojio rastvajanje prve titule prvaka Hrvatske u velikoj borbi sa konkurentom Ivanom Viškom, koji je jedini zapravo Hrvat koji vozi MotoGP u klasi 125, tada sam njega uspio pobijediti, tu smo kao cijeli tim i cijela familija i cijeli grad tu slavili i eto, to mi je ostalo nekako najviše u pamćenju i naravno nakon toga nasup na Elofant TT-u, to mi je bilo nešto nevjerojatno. Kristina, ako te prašam i tebe, slično nešto, znači sigurno ima anegdoti mnogo slučuvanja, smeški, mene i pad na motor od stojenja, znači na svakom se slučuva. Ili pri popravka na motor pa ste zaboravili nešto, vi dosta dela, a trkata je utre. Pa to ni dosta dela, trkata je utre. Redovno. V našava država je vsekodnevje. Ne znaš dali ќе стигнат гуми кога си нарачал тука, не знаеш дали ќе стигнат, си нарачал тркачки делови, ногари. Првиот пат кога настапивме во класата од 600 кубни сантиметри беше во 2019-та. Ние ги порачуваме деловите за моторот една недела пред трка. Ние треба да идеме на Алпа Адрија, тогаш прв пат настапив на Алпа Адрија во класата 600 и мораше, бидејќи никој претходно немаше настапено од Македонија, и сега ние по правилник гледаме таму да биде све како што треба, затоа што слушаш муабети, истражуваш на интернет, мора да биде све по прописи. Еден дел ако ти фали од моторот кој што е во правилникот, а ти го немаш, ќе се вратиш дома. И сега ние прва трка у Словачка 1000 километри, да ти фали нешто на мотора за да се вратиш, се тресеш, се спремаш и сега чекаме гардови за машината, engine guard што се нели за кога ќе паднеш да не се Так. Да не се оштети. Капако треба да стигнат, капаците ги нема. 2 недели пред трка ќе стигнат, ќе видиме. Недела дена пред трка ќе стигнат, ќе видиме. Отваря на Google кој вози туку од балканските простори, кој возел Алпа Адрија, тогаш возеше и Вугринец, исто Вугринец од Хрватска, многу добар возач. Му пишав на него дали може да има други, дали мора да бидат такви. Се он вози долги години пред мене, вози така што ме викаат, не се замаре, само земи такви терени, не ги мисли толку. Па барам од Грција, па не идеме у Грција да купиме тие таму нарачани, па буџетот ограничен, ти даваш дополнително уште 100, 200, 300 евра за тие, па ги спремаш, па одиш, тоа е прва дешавка. Се случувало дешавка, возиме 125-ка, одиме во Романија на трка, врнење, немаме гуми за дожд, немаме гуми за мокро, имаме две предни, немаме задна. Ставаме напред предна, позади предна за дожд, позади ставаме обична гума за суво. Излегуваме, наредени 20 души, не гледаат Србија, не викаат, шта овај мали вози едно вакво, едно такво. Менјате сви гуме. Сиди на дубокс менјаат гуми. Ја викам, не ги менјате, ја немам гуми, не е дека правам стратегија, ја немам гуми. А они мислат стратегија некоја. Они мислат, види како прави некоја стратегија да биде поврз. Каква стратегијата, си немал пари гуми да купи стратегија. Ете, гледаш дека има такви. Такви догодовштини. Нон-стоп ги има тие во мотосветот, ги има тие работи нон-стоп. Добро, како влие
развојот на технологијата, знаеме дека многу новитети има, се нуди сега, нели науката оди напред. Така. Во моторите, во подобрување на перформансите или не знам, како ти го гледаш тоа? Во принцип секоја година излегува некој апдейт на моторот. Дали тоа ќе биде апдейтирани гуми, бидејќи ние возиме, јас лично возам Pirelli. Pirelli, ако го пратиме Супербајк шампионатот, на секоја втора, трета трка дава друг девелоп на една компонента. Тоа се случува и во овие шампионати. Имаме девелоп на електроника, имаме девелоп на quick shifter, тамбрейк излегува нова машина која што е за некој конј појака, подобра, подруг начин на излез од кривина, линкови на амортизери, додатоци во предница, во предниот амортизер, стабилизатори, сензори на кошница на предна, на задна на амортизери, тие сите новитети кој тим има повеќе пари ги прати и ги става, кој нема иде по, како што кажа и Мајцан, иде на потешкиот пат и пробуваш со некои други начини да го исетираш моторот да биде приближно добар колку тие мотори кои што се доста поспремни од нашите. Мене прашањето ми е повеќе дали ви помага таа технологија или само ве збунува или не, трчате помага. Да, бидејќи стикно за BMW-то која ставивме алфа струјата, calibration китот, кој што доаѓа цел пакет електроника, дашборд, команди, сензори, сите тие работи, моторот работи многу подобро, многу е подобар, влезот во кривината многу е подобар, излезот од кривината. Сега првата сезона, односно лани, ние возевме без сензори на суспензијата и не знаевме дека доколку го немаш предниот сензор, антивилито на моторот не работи. Ти излегуваш од кривина, даваш газ, моторот не работи, електрониката не може да се искоординира со суспензијата како што треба. Па учиш дека треба преден сензор, па набаваш преден сензор, сваќаш дека функционира моторот подобро. Сега тек оваа сезона на последните две трки ние разбравме, бидејќи тоаш плативме телеметрист од Полска, кој што ни помага околу сетирање на електрониката и на суспензијата и ни кажа дека доколку немаме заден сензор на оваа електроника, engine брекот на моторот не работи. И кога ќе го вратиме ние целиот тој филм кој ќе разгледаме датата, гледаме дека при секој кочење моторот не иде смут, па да влезеш ти во кривината да ја нападнеш кривината, него моторот прави рипа, скока се, што викаме ние се прекршува, се бориш со него и те мачи повеќе, затоа што engine брекот не функционира како што треба. Па набавивме заден амортизер, па заден сензор, се извинувам. Па ајде сега тој да го наштелуваме како што треба, па пробувај сетап, па променувај, па прави, запишувај, собери, одземи за да го искоординираш како што треба. Па сега 2025 излегува BMW M Competition. Па ајде сега како да се соберат пари да се купи M Competition, затоа што веќе мојот мотор е 2020, 2021, веќе касниме 3-4 години, конкуренцијата оди напред, секоја сезона нови мотори, нови девелопи, нови апдејти, така да во борба сме константно. Ова сакав да го продискутираме зашто кај нас моторџиите, бајкерите, многу луѓе бегаат од таа најнова технологија, не ја сакаат многу. Кај вас секако, значи, за тие брзини и тие перформанси што ги барат од моторот, ете очигледно ви е од многу голема помош. Дури има луѓе што и тука гости ми биле во Мотокаст, кои што викаат и ABS да имаш, не секогаш може да ти помогне. И не знам, систем против пролизгување, не сум многу среќен со. Ме сваќаш, значи различни пристапи, ама еве кај тркање, значи тие работи се многу важни. Во принцип, ер моторите излегуваат за тркачка патека. Така. Сега излегува новото Kawasaki, нели во колаборација со Bimota, мислам дека беше, и они сега го подготвуваат тој мотор за на патека, но меѓутоа да добие дозвола за да може да се натпревара во World Superbike, они мора да подадат над 2000 или така нешто, не ме фаќате точно за збор, и така тие мотори мора да се продадат на улица за да они добијат виза да може да се натпреваруваат. Така да ер моторите се направени крвта нивна за на тркачка патека. Сега ти го купиш од тука тој мотор, ја не можам со пролизгувањето, мене ми е потешко, ја навикнам на старите мотори, но меѓутоа тие мотори не се направени за на улица. Тие се направени, затоа имаме, затоа е R. Така е. Рейсинг, затоа имаме крузери, затоа имаме ендуро, затоа имаме крос, затоа имаме супермото. Секоја таа дисциплина си е треба да се изврши работата за која што е направена. Така да затоа се често доаѓа до тие проблеми како им сметаат некои работи. Да, тоа често пати го коментираме. Лорице,
van staze, koji bi bio tvoj omiljeni motocikl? Šta bi ti vozio privatno, evo, nisi na stazi? Pa evo, inače nikad nisam van staze, čak nemam ni vozačku za motor, nisam nikad išao polagati, nisam bio u prometu, ali recimo evo, pošto vozim Yamahu već 10 godina, volio bi imati ovakvu Yamahu R1 koju vozim na stazi, volio bi imati nju za cestu, pa eto, to mi je jedan od najdražih motora, ili recimo BMW M1000 Rare Coupe Competition, kao što je rekao Kristijan. Tako da eto, Yamaha i BMW mislim da su oni u našim klasama Super 100.000, da su vrhunski motori i najkonkurentniji trenutno. Ducati ipak to je Superbike klasa, malo preskupo i preskupo za održavati, ali recimo Yamaha ili BMW ali lepo. bi morao birati. Trenutno zapravo Yamaha jedino, eto, jedinu vozim, tako da mi je najdraža. Znači, ni na kraj pameti touring, sport touring, nešto drugo, daleko bilo. Pa ne, evo ja nisam nikad bio na cesti, nikad me nije zanimao taj promet, upravo zato što je preopasno i ti kad si u prometu ti ovisiš puno o drugim ljudima, o drugim sudionicima u prometu i ako oni naprave neku pogrešku ti možeš ispašati zbog toga, makar bio najbolji vozač na svijetu i poštivao sve propise. A svi znamo kako R motori brzo idu, u prvoj 150-160 na sat, tako da ne želim svoj život izlagati nekom dodatnom riziku nego ovome kojem izlažem putem utrka. Tako da, eto, mene ne interesiraju nikakvi drugi motori osim Super Sport R motocikala za stazu i na stazi. A van staze, da, eventualno neki skuter 50 kubika za grad. Dobro ti je ova. Znači, ne moraš da imaš vozačku dozvolu da bi bio šampion. Ne, evo, ja imam samo kategoriju B za automobil, nisam nikad išao polagati za motor. I eto, upravo zbog toga taj 50 kubika skuter, on mi taman ulazi u tu B kategoriju koju mogu legalno voziti. Dobro. Da li imaš i vremena, to sam pitao, da li imaš neki hobi, nešto što radiš što je van staze? Ili što, možda ako nemaš sada vremena, evo šta bi htio da radiš, ali van motora, van staze? Pa evo, dosta pratim nogomet, košarku, tako da volim čak igrati košarku kad stignem, tako da se ne bavim motociklizmom, vjerojatno bi se bavio nekim sportom. Sad bilo to košarka ili nešto tako, ili nogomet, nešto od tog dvoje recimo. Ali recimo jako volim pratiti sport generalno i pratim sve naše i vaše i sve sportaše tu diljem regije i Balkana i svijeta Europe. Ali recimo da kad bi morao birati jedan sport van motociklizma, bilo bi to košarka. Odlično. Znaš, kad smo kreirali Motocast, mi smo pričali ako bude emisija samo za Makedoniju, a znaš, ja i moji drugovi vozimo motore, idemo na ture i sve. Mi smo toliko male zemlje da kad sedem na motor, ja za 100-150 km ja sam u drugu zemlju. Da. I nema logike da razmišljamo samo o Makedoniji ili samo o Hrvatskoj ili samo o Srbiji i zato jednostavno mi trudimo se da emisija bude od interesa za cijeli region i da imamo ljude iz cijelog regiona, jer to je to, mali smo da bi bile... Svi smo tu, svi se družimo, tako da svi smo si jako blizu i ne vidim razloga, baš apsolutno podržavam takvu ideju da se svi uključimo u nekakvu ljubav prema motociklima, što nam je na kraju krajeva zajedničko. Super. Hristijan, omiljen motor, nadvorost pateka. Imaš takvo nešto? Zamisleno je, той сакам да си го купам. Или да си го возам. Па у принцип, многу сакам Дукати. Добро, Дукати, широк поим. Дукати, не сакам тие крузери. Добро. Мислам, ги почитувам. Ги почитувам сите, ги почитувам и чоперджиите, и крузери, и нейкеди, и скрамблери, и Веспи, сите. Мора да знаеш дека брзината тука е мокта тука. Меѓутоа, ерот има некоја посебна култура во него. За тој што ја живее таа култура и ја разбира. Не може секој да ја разбере, не може секој да ја живее. Иако може да го имаш и најскапото Дукати, меѓутоа не можеш да ја живееш и да ја доживееш таа култура која што ја има тој ер мотор. Значи зборам кога некој го прави тој, го живее како што треба. Не си направил пари, кој е најскап мотор, тој дај ми го, јас сум сега не. Така да значи Ер. BMW и Дукати. Кога би одбрал Дукати само затоа што Дукати може да се каже дека е некаков престиж.
Така. Само ради тоа. Сува ламела, штрака која работи, повеќе се расипува, те нервира, сакаш да го фрлиш, да го искрчиш, а го сакаш немногу. Дукати. Добро, обично така е со работите што ги сакаме. Сепа нешто ни смета, ама тие работи ги сакаме. Да. Дали имаш некоја препорака или совет еве за моторџиите, бајкерите што не гледаат? Што би им порачал вака од тебе? Прв совет кој што би го препорачал на сите е тоа да секогаш кога ќе се качиш на мотор да ја ставиш кацигата и да ја врзеш. Нема нешто полошо кога ќе видам некој со мотор, макар и скутер, без кацига. Така. Ти не ја почитуваш таа култура. Тоа е како да отидеш сега на некој евент каде што дрес-код е смокинг и ти да отидеш по Хавајки. Не, може убаво ти стои се, меѓутоа не е тоа за таму. Така. Значи моторот оди со кацига и со опрема. Така е. Не може ние да возиме Air мотори од 180, 200, се новиве мотори имаат преку 215, 220 коњи, ти да го возиш без кацига. Или без опрема. Не е убаво. Така. Збориме за град, пример, сега ќе кажеш, мислам ќе кажат сега да отидам до кафич, треба да се опремам од дело, тешко е, топло е, меѓутоа кацигата е основен дел кој што треба да го користиш кога ќе се качиш на моторот. Прва помисла ти е кацигата. Втора работа, совет мој, кој што јас би бил многу среќен да се случи тоа е да се зголемат казните за кацигите. Кај нас, не знам како е во Хрватска, кај нас во Македонија казна за без кацига е 30 евра. Не знам колку е, не ми се случило да не носам и да ме казнат, ама претпоставувам. А кацигата ти го спасува животот. Значи Така не е. де Боже со 10 на сат да панеш без кацига, да удиш на тротоар, може да направиш некоја трајна штета сам по себе. Така да казната за кацига треба да биде 700-800 евра, според мене. Затоа што кај нас ние сме така научени. Сега ќе наудиш многу моторџи. Ама подобро да ги налутиш и да им го спаси Се животот од согласувам. него да им супер е све, не де Боже да се случи нешто непосекувано, така. Така, мотока се залага за безбедно возење и во град и надвор, ние возиме и туринер и далеку, но секогаш се залагаме за тоа да се носи опрема во секое време, бидејќи не знаеме што не чека. Така да ти Апсолутно. благодарам за ова. Кажи ми некоја порака, мотока го гледаат и немоторџи. Како некои луѓе ги викаат колеги цивили. Значи нешто не возат мотори. Некоја порака за нив да имаш? Па порака за нив пропуштаат многу во животот. Тие што не возат мотор пропуштаат многу во животот, затоа што моторот е Возите моторе, биче вам лепиш. Да. Моторот е игра со нож со две острици. Чи треба да знаеш да го балансираш, да бидеш во средина, да не се исечеш, да не се набодеш на него. Треба да го балансираш. Значи моторот може да ти направи и најубавите моменти во животот, може да биде многу опасен. Така да треба да си има некој баланс кој што треба да се балансира, Так. да биде на средина, да не биде секогаш ни превисоко ни прениско. Да бидеш тука во некоја средина каде што ќе го уживаш и ќе му се радуваш и ќе го имаш. Така е. Така е. Лорисе, ево, питање до тебе, односно, дали може да дадеш неку препоруку или порука од тебе према моторџијама, бајкерима, онима кои би желели да бидат тркачи као вас? Pa eto, moja poruka za sve motocikliste, bilo na cesti ili drugdje, uvijek nosite opremu. Znam da je nekad teško to navlačiti kombinezon i sve to i kacigu. Baš je spomenuo Kristijan kazne za kacigu, kad smo već kod toga, u Hrvatskoj su dosta veće i ja evo nisam već 10 godina vidio nikoga da se vozi bez kacige. Tako da ona stvarno čuva glavu i jednostavno poštivajte tu opremu, poštivajte taj stroj ispod sebe, jer kao što je Kristijan rekao, on ti donosi mnogo radosti, mnogo sreća, ali uvijek ti može i oduzeti to u jako kratkom roku, jer jednostavno to su mašine koje su užasno brze i velike brzine razvijaju, jednostavno na cesti nema mjesta tome. Ja bih svima preporučio da dođu na stazu, da probaju kako je to, da probaju, da se nauče tim novim tehnikama koje ne nauče, barem kod nas u autoškolama, kada polažu za motocikl, ne naučiš gotovo ništa. A zapravo ti ne znaš upravljati tim vozilom i ne znaš zapravo uživati u njemu. Tako da savjetovao bi svima da poštivaju te strojeve i da se educiraju i da nose opremu naravno kad su na cesti i da se okušaju na stazi. Tako da eto, to je moja poruka u svemu i kako što je Kristijan rekao, uvijek moraš naći balans,
kako u životu, tako i u motorima, tako i u svemu što radiš u životu. I uvijek je bitan taj balans na kraju svega i da na kraju krajeva radiš ono što voliš. Ako su to motori, vozi motor, ako je to pikado, igraj pikado, ako je to planinarenje, idi na planinu, viši svježi zrak, tako da nađi sebe u onome što voliš i to radi. Tako je, slažem se. Драги гледачи, време е за рубриката Мотообјектив. Проследете ја и се враќаме во студио. Добре дојдовте во новата епизода на Мотообјектив. Мото Асоцијацијата на Македонија организира настан за одбележување на затворањето на уште една успешна мотосезона 2024. Настанот беше организиран на 20. октомври 2024 година на поштадот во Струмица со почеток од 12 часот. Во Струмица пристигнаа представници од сите клубови членови на МАМ, но и на уште 15 други МК, МС и МГ клубови од Македонија и регионот со пристигнати над 400 мотори. Како гости дојдоа и индивидуални возачи, а настанот го проследија и мноштво добронамерници и љубители на мотокултурата. Гостите имаа можност да се дружат и разменуваат искуства, а заеднички со останатата публика го проследија и се забавуваа со настапот на музичката група Shine. Ова беше настан кој ги прикажа главните карактеристики на асоциацијата, а тоа се братство, единство, посветеност, пожртвуваност, брат за брат, сериозност, професионалност и верба во високи идеали и вредности. Овој настан не значи дека сезоната ќе заврши, туку е повеќе символика да се одбележи успешната сезона и да се овозможи место за дружба на моторџиите од повеќе клубови. Председателот на МАМ, Борче Серафимовски, во име на асоциацијата, по повод овој настан изрази благодарност до сите мотоклубови, моторџии, влюбеници во моторите кои дојдоа и беа дел од овој настан и го набравија да биде успешен. Исто така беше упатена благодарност до домакините, мотоклубот Цар Тауер Riders за организацијата, како и за гостопринството на локалот The Public и одличната забава од музичката група Shine. За подсетување, Македонската мотоасоцијација организираше и отварање на сезоната 2024 во Битола, на која присуствуваа околу 500 мотори и секако многу граѓани на Битола и околните места. Македонската мотоасоцијација во моментов има 11 членови, но намерата и желбата е постепено повеќето или сите МК клубови во Македонија да станат дел од асоциацијата. Со нетрпение ги очекуваме следните настани организирани од МАМ. До тогаш, бидете здрави и живи, ви посакуваме многу безгрижни километри, а ние се гледаме повторно во наредната епизода на Мотообјектив. Драги мои, благодарам што бевте уште еднаш со нас во уште една епизода на Мотокаст. Се надевам дека беше интересна, дека беше возбудлива. Слушнавме многу убави и совети на крајот, но и убави приказни. Благодарам на Кристијан и на Лорис уште еднаш за гостувањето. Слушнавме нивни приказни, што би се рекло, и од зад сцената, и од она што се случува нели пред нас, што го гледаме, од трките, од она што го чини нивниот живот. Доколку сакате да споделите и вие некој коментар со нас, слободно, поврзете се со нас на социјалните мрежи, на YouTube каналот и не заборавите на крајот на ова видео, лайк и subscribe и на социјалните мрежи, секако и на YouTube каналот. До следниот пат, да сте ми живи и здрави.